Онтологијата ги обработува сите проблеми, принципи на битието, смислата, стварноста, постоењето и така натаму. Онтологијата се смета за една од фундаменталните гранки на философијата, бидејќи се бави со проучување на проблемот на битието, на светот, настојувајќи при тоа да ги испита неговите категории, принципи, обшта стварност и законитост. Сродноста на онтологијата и метафилософијата се гледа во истражувањето на принципите на битието и случувањето, а се занимаваат и со прашањето на душата, вселената, Бог. Натурфилософијата, латински философија натуралис, представува филозофска интерпретација на природата, филозофска анализа на природонаучните основни поими, како што се материја, сила, енергија, живот и така натаму. Трансцендентното искуство се одликува со она што го надминува вообичаеното искуство, над искуственото, над појавното. Сите проблеми, принципи на битието, смислата, стварноста, постоењето и така натаму представуваат метафизички прашања. Метафизичките принципи секога се третирани како единствени, вечни, непроменливи, како на пример субстанција, Бог, елементи и така натаму. Хегел го употребувал поимот метафизичко како синоним за статично, неразделно, непротивречно. Метафизика е грчка сложенка од мета та физика, она што е зад физиката. Според Аристотеловото дело кое следело по неговата физика. Аристотеловата метафизика расправала за принципите на битието и случувањата, а се занимавала и со прашањата на душата, вселената, Бог. Онтологијата е поврзана со логиката и теоријата на познанието од една страна и етиката и антропологијата од друга страна. Настојувањата на онтологијата се да ги испита категориите, принципите, општата стварност и законитост на битието. Основни правци на онтологијата се различни форми на монизам, дуализам и плурализам. Терминот плурализам означува мноштво како еден од принципите на се постоечко, на пример атомизмот.